Утре во раните утрински часови пред изгреј сонце се вапца првото великденско јајце. Според адети кои останале да се практикуваат и ден денеска на Велики четврток, домакинките вапцуваат три јајца во црвена боја, со што го најавуваат големиот христијански празник Великден. Штипјанки кои ги анкетиравме вела традицијата се почитува и кај нив, она иста традиција која останала од старите генерации. Епа така, ќе си вапцаме јајца пред сонце, така бил старскиот дед и така си терам со години наназад. Кај детка вапцувам после еден саат, два саата, тојајка станам, првото велиденско јајце го ставаме за Господ, па после за куќата, па после за берекето за фамилијата. Ето што... Утре, пред изгреј сонце. Колку јајца се вапцуваат? Три. Ни не спиеме таа вечер, само гледаме да вапцаме. Домакинките треба на црвен тепих или подлога да ги вапцаат првите три јајца. Едното за Господ, едното за домакинот и едно јајце која символизира радост и среќа во куќата во која се вапцуваат јајцата, вели етнологот Бети Иванова. Во четврток се фарбаат три јајца. Првото јајце е наменето за Господ, второто за домакинот, а третото јајце е наменето за среќата и берикетот во куќата во која што се фарбаат јајцата. Фарбањето на јајцата продолжува во саботата и можем да кажам дека освен црвената боја се фарбаат и јајца во други бои заради радоста, поради тоа што децата се радуваат и на останатите бои. Меѓутоа да кажам дека црвената боја со која што се фарбаат јајцата ја означува Христовата крв, но воедно ја означува и радоста на животот, односно надежта во животот што доаѓа. Првото вапцано јајце се користи символично кај децата, а истовремено го користат и земјоделците. Со првото фарбано црвено јајце децата се бањаат или се протрлуваат на лицето со црвеното јајце и се изговараат некои магиски зборови да биде црвено како јајцето, да биде бело исто како внатрешноста на јајцето и да биде здраво. Меѓутоа, првото фарбано јајце во минатото, па и денеска може би некој го практикува тоа, а има исто така магиска моќ, некои го закупуваат на мегите, на нивите, некои го чуваат дома, па кога има невреме или грамотевици го изнесуваат на терасата, а закупувањето на јајцето е токму тоа да ги штити посевите од непогодите и невремињата кои што доаѓаат во годината. Во денешно време, освен јајцето како обележие за Великден, се и зајакот и кокошката, вели Иванова, бидејќи символизираат здравје, берикет и плодна година.